Христос се роди, навистина се роди. Вака утрово се поздравуваа православните верници меѓусебно и присуствуваа на утрената литургија во православниот храм Свети Великомачени Ѓорги, каде членот отсутствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој на сите верници им ги честите божикните празници. Еве црквата Христова, како низ вековите и денеска го прославува торжествениот, радосниот, миролюбивиот празник, раѓањето Христово, бидејќи Бог на прародителите им вети Спасител, им вети Месија, и ко се исполни времето, дева зачна и бесемено надприродно го роди вечниот Бог, кој што слезе за да го спаси човечкиот род. Светиот Атанаси Велики ни вели, Бог постана човек за човекот да постане Бог по благодат. Токму тоа негово раѓање е раѓање за секоја човечка душа и ослободување од прародителскиот грев. Вечниот Бог се појави меѓу луѓето како Богочовек за да го спаси човечкиот род. Посакуваме Богомладенецот Христос Бог да ни подари мир и благослов на сите нас, да не чува и да не пази и да не води по патот на вечноста. Посакувам на сите луѓе многу добро здравје, духовно и телесно. Посакувам мир и благосостојба во татковината, љубов, исплотување и соединување на сите луѓе, и преку таа љубов, таа заедница, тоа е соединување и исплотување, секој пат да се победуваат сите искушенија и да се освојува Царството Небесно, бидејќи Христос Бог, Богомладенецот ни заповеда преку светите апостоли, љубете се, сакајте се и по тоа ќе знаат дека сте мои ученици. Христос се роди, навистина се роди. Утре православните верници го празнуваат трет ден Божиќе во едно и христијанскиот празник Свети Стефан, празник кој е купне слава на голем број семејства.